На сите ни е прв пат тука да доаѓаме. Колку средено личи. Иво жонглира. Почнуваме, значи, од доручек со смоквиче. Само ќе видиме дали има негде да измиеме. Не лупено смоквиче, не обично. Првата ја изедов неизлупена и неизмиена, бидејќи се движиме накај црква, претпоставувам дека има чешма. А ако нема, И втората ќе ја изведиш така. Точно. Колку убо личи, еј. Графиката на ултра. 4K гледаме, а? 8K. 8K? Колку FPS? Е, тоа е, едно видео има за колку FPS е окото и колкава резолуција има окото. Кој знае, знае од кој човек, ама е тоа стварно многу тешко да се одговори. Висос? Да. Погодење од прва. What resolution is the eye? Еве како изгледаат макароните што јас ќе ги јадам. Со четири вида сирење. Иво, што ќе јадиш ти? Јас со еден вид сирење. Со еден вид кашкавал. Со еден вид кашкавал и малце балансација. Иво ќе биде во баланс сега со неговиот организам, тело и дух. Леле, ова колкаво е. Ова е ладен сендвич. Сега е веќе топол. Сега е средно топол, да. Ама Затоа што тргнавме на 40 степени да си возиме. Без клима. Без клима. Така авантуристички. Добро, дел од причината зашто тргнавме по 40 Целзиусови степени е затоа што Тргнавме 3 сати покасно. Точно, баш заради тоа. Ама на Ангел на маицата му пиши Chase Greatness, така што тоа е нашата мисија за денес. Денеска, не само за денес, во животот ова треба да се стремите сите да го правите. Е, па треба да му ја позајмиш маицата тогаш. Не мора, тоа само Скриншот нека си направи. Скриншот, да. Крофната моментално на, не знам, на ништо не личи. Пампара тумпара е крофната. Тука е дел од крофната што го лижиме ова за да јадиме нешто. Блакце, да фати малце. Да фати нешто, да. Ти, Ангел, што си јадиш? Сендвичето си го јадиш? Ја си го јадам од пре. Тоа е во добра состојба. Солиден, да, би рекол. Единствено крофната ни настрада. Ајде да видиме сега. Че многу е добар кремо. Имам идеја. Уау, уау, уау. Јас имам гениална идеја. Сега ќе биде малце слатко, кисело, блага крофна. Ама ќе пробам да отстранам тоа. Слатко киселата варијанта ќе ја Тука киселата варијанта. На Ангел веќе му се лоши. Некако да пробаме да го излупиме ова како вака. Ајде. А од макароните нема да му правиш малце за слатко кисело? Не, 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 не. Е, па како ќе дојде слатко кисело? Па од вилјушката. Малце шмек ќе му даде, а? Ќе му даде, ќе му даде. Да ја клаиш крофната внатре кај што беа макароните. Малце да се измени. Да, бе, брат, да ја брцниме малце, онака. Да. Па слатко кисело. Слатко киселкаст вкус малце. Кој ќе го проба прв тоа? Ајде, сите ќе го пробаме, ако сакате. Тука WC имате, тоа е добро. WC сегде околу тебе имаш. Чекај, Ненчо, да мала кола и пет души во неа. Малта што ќе ја прави? 100% гиниме. 100% гиниме. Ќе возам стабилно. Кај возиш стабилно, мора одлево возат сите, идеш ќе те губи. Ќе се буниш, брат. Одесно. Дали одлево возам? Одлево се возам. Ќе возам со 20, 80. Човек, Малта беа под британско влијание, ми се чини, затоа и Британска колонија беа. Да. И валјда заради тоа имат наследено такви работи, пошто влијанието се останува. Валјда нема се чукна. Валјда. До валјда до Јас и ти, оно. Еднаш едниот се чукне, еднаш другиот. Е, брани го. По пола. Иво делува загрижено кој ќе ја гледа реално се вози споро и сигурно нема огромни патишта. Дечки. Уоу. Изгледа како некој да гребел во По поле ќе возиме. Дел ја реставриравме, сега е подобро од што беше преѓе. Реставрирана крофна е ова. Ајде да ја пробаме. Празна или полна е? Празна. И ако го немаш ова, ќе беше трагедија. Скроз празна. Пропразна. Без душа, трагедија. Без душа ќе беше, да. Ама крема е убав. Кој сака проба? Да, ја да пробам. Ајде тестираме крофната. Тестирање храна. Да беше полна, ќе беше јако. Кај што попа? Сува, празна. Да беше Кремот полна. ја спасва работата. Кремот е кремот. Ако го немаш шито, човек, тесто ќе беше само. Реално. Се вика само тесто, бе. Не крофна, тесто. Кифло со тесто. Благо тесто. Тесто со кифло, бе. Децата заминаа да се едуцират, нешто читат. Избледена слика. На Свети Никола. Да. Телефонските броеви на домаќинот на манастирот Свети Никола се. Е, шо убаво така да му ѕвонат за сите. На домашен. На домашен да му ѕвониш. Здраво, домаќине, ние сме тука Суводол. Сакавме да прашаме за инфраструктурата на манастирот. Каква е? Сакавме прашаме шо прат онде 100 гајби пиво. Искрено ме интересира внатре како изгледа. Луѓето претходно што беа вајда си запалија свеќички. Јади, пи, одмари се, на место ти оставај. Така пиши? Јади, пи, одмари се, на место ти оставај. Фристајл. Јади, пи, одмари се, на место ти оставај. Суводол репрезент. MC Мнеси. MC Мнеси. А, иначе, гледајте кај се криела чешмата. Ете, се криела. Пие водата, ама Па кај јади, пи, одмарај. Се на место ти оставај. Да. Чешмата си е на своето место. Јако е што не се римува, ама не баш. Ама дека ти така го пееш, уште појако го прави. Иначе со јади, пи, одмарај и се на место оставај и Пак римуваш. Римува, Малце. Ама флоуто е целата работа. Иво има некој уник флоу. Флоуто е. А чекај, може да влеземе внатре и што, внатре да јадиме? Може да јадиме ресторанче. Се на место ти оставај. Не можеме да влеземе внатре. Тешко е. We don't have the key. Каде ќе го најдеме? Ништо да го бараме. Што, ѓубре? Клучот. Не бе, имам уште една кифла во ова, ама Добро. така. Дај, а шише немаме, наполневме вода. Веројатно се пие. Абе, општо за раце ово, не, дај да си измијам раце, држи си го, не? Само нека истечи малце. Чим има. Чекај, раце ќе Да, се измијам. фајн, истечено. Значи, чим има. На секој манастир секогаш има човек ваква чаша. Да. На секој. Сигурно се. И само ја исплакна, ја остави пак. Да не се така. Да не се така. Нешто истражува човекот во темно. Сака нешто да најди. Јас го следам скришно. Го губам трагот негов. Малце скакулци летат на секде. А шо е ова овде? И онде има гроб. Гроб, и да. Абе, чешма да не. Личи на гроб, ама личи повеќе на чешма. Гроб е, човек, има крст нагоре ставен. Па добро, чешма е, бе, чешма е. А ова дупката овде шо е? Дечки, и базен има тука, бе. За крсто тука скакулците скокат. Абе, може водата од чешмата тука да иди. Ако не фати, изгубуваш, онака. Што се дебатира? Дека ова место е перфектно место за играње хорор. Ова мириса, брат, на Орбит мастики, онакви зелени. Пробај. Убаво да е ова, У, да. Тиркиз, види, тиркиз. Абе, свети човек. За ова пет нијанци на зелено има. 50 нијанци зелено. Гледа господино што пронајде онде. Да, бе. Една чешма. Е, ова изгледа Е, па иди тука водата. Гледаш, оттаму иди овде. Е, ова ќе Можно е. пиеме. Не, ама како ќе ја пиеме се ова? заебавам. Може од овде да иди онде. А-оу. Битно само раце си измивме. Јас се напив седум голтки, мислам. Седум голтки. Тие седум да не ми бидат последните. А има и WC он, дај дојме да го видиме и WC-то кога веќе сме тука. Јас од местото сум фасциниран колку добро изгледа. Стварно и јас не очекував толку. Да, средено е, големо е. Секоја чест на луѓе. Да, треба ваквите нешта, вакви типови на места. Ние ги промовираме, а треба и да се одржуваат за да не Прекрасно. се прекратат, да. WC-то е полско. Полско или по наше нужник. Не, не, уште. Нужник WC. Еве ги вистински тие. А тие се стариот модел. Ова се новиот модел. Дури има уште. Е, ова чешма е, брат, од онде. Ова е планинска вода, чиста бисер. Излегува од овде. Од базено е ова вода, види. Ле, ла, ла, ла. Не знам, ова ми е ризично. Не е ризично, брат, Не, бе, само не, исто е. Глеј, значи погледот, ова што го гледаме Тоа повеќе целокупната ни ја прави слика, сликата, ни да. прави плацебо ефект, да мислиме дека ова е демек зелена вода, а не е зелена вода. Не, водата си е чиста, само Водата ние се е зафркаваме вода. малце. Колку е битен првиот впечаток за се. Па нашиот прв впечаток од местото е предобар. Сега ја напуштаме првата локација, одиме на следната локација. Ајде. Че како Околу нас цела шума. Малце колата да не ја пропадната назад. Чекај, се овај пат нема да отреснам ова, малце сум. Продолжуваме сега. Легваме в кола. Одиме на следна локација, што треба да видиме. Оп! Која ќе биде? Ова бе, човече. Види колку онде копа. Бау! Надолу. Јас мислам дека нешто поврзано е со рек, со водата што му треба за турбините. И јас мислам така. Ти ќе угаснеш. Југасни. Сега продолжуваме на едно ново место, кај еден голем водопад. А пред нас имаме некоја друга атракција, што мораме одблиску да ја здогледаме. Таа прва не здогледа. Да ја погалам од кола вака. Ајде. Сакаш? Пробај. Не стигам. Нема, нема, нема. Не, да не си играм играчки. Да не крени со секола. Ова ќе не крени, гледај како прави. Леле, ова личи опасно. Вајба, вајба. Не. Чубај се, види. Види колку муви има човек. Види колку муви носи со него. Не, да. Си шеткат. Кузел го жешко му е. Тој водопад е исто место што уште го немаме видено. Значи, се денес што гледаме, односно скоро се, ќе го гледаме прв пат. Имаме тука со Иво идено пред Со точаци, да. Пред колку години беше тоа? 2008, не знам, 18-та ќе биде? Лоши. Пред 7 години отприлика, ајде да речеме. Не бе. А основно бевме. 18. Основно бевме, да. Основно бевме. Бевме. Сигурен си. Големи се шансите, да. Затоа што мене во основно ми го украдија тој точак со кој возевме. Распустот на девето оделение бевме тука. Може. Да. Јас така викам. Меѓу средно и основно бевме. Да. И тоа се 8, 7 години. Да. Ама бевме со точаци, не памтам ни кај бевме. Јас памтам скоро се. Знам дека едно време после почна земјен пат. Таму знам дека многу се мачев. Абе, и јас тоа го памтам, ама Да. не памтиме кои беа селата точно, се такви работи. Памтам дека бевме кај едни луѓе дома, во некој од селата што живеа, како го рече преѓето селото? Зович, ама не бевме, не знам дали бевме Зович. Да? А, сега одиме тоа. Е, па, после тоа бевме кај една река кај што се капевме, денес таму ќе одиме. А после тоа спиевме во едно Реката беше Белица. Е, тоа го знам. Одиме и таму. Тоа ќе ни е после водопадите, одиме кај реката и се капиме. Белица е река толку чиста што можеш да се капиш и да пиеш од неа истовремено. Истовремено. Ние сме мобилни синтесајзери. Мобилни диџеи, она. И ритам машини. Фиксни сме, фиксната сме, опа. Пази се, оде, оп. Ла, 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 ла. Ќе ни изгребеше. Мајка природа не казнува ако не пазиме, на пример, вака што прави Бован, што си игра со појас. Со појас си. Не, ми ја исклучи музика. Сакаш уште, бе, брат, ајде. Не мора, не мора. Ама се тивко ќе ако Не мора. И па, брат, фејд ин има, она. Феј, ако што повеќе време поминуваш неврзан, толку погласно стана. И брат, после шамари почнува ти. Почнува колата да ти кочи сама да ти Од овде вака ќе излезе вака, пла. Од овде. Applying, Фаровите плеска по главата. Applying assistive brake. И почнува ти кочи колата. Дури не се врза. Ќе да се врза, мај. Ја рачуне двата ако ги извадиме, брат. Двата ако ги извадиме, колата. Колата вака почнува ти прави. Е. Од тука ти сега, бам, онака. Оние видеата со ракетите во Кина, ако поминеш на црвено, со ракетите пукат. Многу беше тоа пресмешно. Ама не, нигде немојме да го најдеме. Полицијата со роцкет монтира. Поминуваш на црвено, се уклучва од земјата, излегуваат боцки, ти ги дупи гумите. Само што заклучивме дека на водопадот не можеме да стигнеме. Можеме, ама е многу тешко достиглива дестинација. Да. А тука видовте негде пат дека дали има? Не. Ама сигурно треба преку планина, брат. Друг начин јас мислам дека нема, освен некои критични патишта. Или па, што велеше Ненчо, да се вратиме во селото и од селото пешки. Мада јас мислам дека тоа е премногу мачење. Иво, шо праиш, бе, дете? Си притискам нешто, мора да правиме нешто. Да те стимулира нешто.